Младост Иднина С на најдобар начин се реваншираше за поразот во Оризари од 3:4, совладувајќи ја во Струмица екипата на Тиверија со 4:2, полувреме 2:0. На теренот блескаше Ана Димитровска, која постигна хетрик, а еден погодок запиша Станкица Атанасова. Со овој натпревар беше комплетирано 19-тото коло во женската фудбалска лига. Средбата требаше да се одигра минатата недела, но истата на барање на домаќинот беше одложена поради зафатеност на стадионот Младост. Исклучително младата и неискусна екипа на женскиот кошаркарски клуб Атекс од Кочани на покана на домаќинот беше дел од ревијален турнир по повод 10-годишнината од постоењето на женскиот кошаркарски клуб Унибаскет од Велес. На турнирот, освен домашната екипа и Атекс, учествуваше и женскиот кошаркарски клуб Феликс од Струмица. Четвртата екипа која беше најавена како партиципиент на турнирот, Гевгелија, во последен момент го откажа учеството. Атекс на кошаркарскиот турнир го освои третото, по автоматизам и последно место. Поголеми резултати од составот на Атекс се очекуваат во првенствените натпревари на есен, кога екипата ќе биде дел од Националната лига во својата категорија. До стартот на шампионатот, тимот на Атекс ќе биде комплетиран и поконкурентен.